Мајмунлаците на човекот. По неколку годишното дружење со човекот, еден мајмун толку се налутил, па побегнал дури кај своите роднини во джунглата, но се зарекол никогаш да не се врати назад. Патем го сретнал новинар и покрај другото го прашал. Колку што знам, вие со човекот сте блиски и сложни. Точно, господине. Па како можело да дојде до раскин на вашето пријателство? Што ли го натера човекот да те избрка, кога лично знам колку си му симпатичен? Не ме избрка тој. Самиот си заминав, одговара мајмунот. Веќе не можам да ги поднесам неговите мајмунлаци.